За иконата Пресвета Богородица Брзопослушничка се докажани многу чуда кои се имаат случено благодарение на искрените молитви на верници кои се поклонуваат токму пред оваа икона, на која се претставени ликовите на Богородица Марија и нејзиниот син Господ Исус Христос. За оваа икона се надополнува зборот брзопослушничка со фактот дека молитвите ги слуша бргу Мајката Божја Марија. Оваа пресвета икона веќе повеќе години се наоѓа во манастирот Свети 15 Тивриополски свештеномаченици во Струмица, каде што не само верници од овој град, доаѓаат посетители речиси секојдневно од повеќе држави. Вчера во манастирот на Светите 15 Тивриополски свештеномаченици во Струмица, епископот Делчевско-Каменички господин Марко отслужи пасхална вечерна служба во присуство на епископот Стобиски господин Јаков. По службата иконата на Пресвета Богородица, Брзопослушничка, во свечена литија беше пренесена до храмот на Свети Димитриј и Свети Григориј Палама. Денес на 11 мај денот започна со утринска служба во 7:45 минути. Продолжи со причек на архиереите во 8:15 часот, додека во 8:30 започна свештената божествена литургија, на која беше присутен митрополитот Титовско-Гостиварски господин Јосиф во служение на епископот Делчевско-Каменички господин Марко и епископот Стобиски господин Јаков. Свештена литија, по молитвите на нашите свети закрилници и застапници, светите 15 тивериополски свештеномаченици, кои што остануваат за нас непрестајно и сигурно сведоштво дека за Христос, драги браќа и сестри, не е доволно само да се живее и не може за Христос вистински и автентично да се живее. За Христос може единствено вистински да се умре. Токму така како што умреа тие и во нивната жртва, на нивната маченичка крв се темели нашиот христијански идентитет и по нивните свети молитви, нашата крепост, нашата тврдина овде во Струмица, никој и ништо не може да ја разурне. Прва икона на оригиналот од чудотворната икона Пресвета Богородица Брзопослушница се наоѓа во Грција. Втората се наоѓа во Светиот град Ерусалим, додека третата се наоѓа во црквата Свети Пантелемон во Русија. Четвртата се наоѓа во манастирот Свети Архангел Михаил во Киев, додека петтата икона се наоѓа во црквата Свети 15 Тиверополски свештеномаченици во градот Струмица. Сите верници денес имаа можност да присуствуваат на свештената божествена литургија низ улиците во Струмица, се до центарот на градот, оддавајќи почит, барајќи милост, покаяние и спасение за нашите души.